Во Охридското езеро знаеме дека имало од секогаш рак. Последните години, значи од крајот на средина 80-тите, крајот на 80-тите, сладководниот рак, кој ние го имавме како сега што има крабата, и имавме порано во големи количини. Под секој камен имаше рак, но болеста си го стори своето, како и во цела Европа, така и кај нас. Големи колони беа изумрени, а така да сега со тек на време ракот се враќа се повеќе и повеќе, на повеќе места во Охридско езеро е изловен на начин, мислам, кога концесионерот изловува риба, во мрежите се наоѓа рак, или кога полицијата најдува на диви мрежи, исто така во мрежите наоѓа рак, така да тој е многу добар знак дека сладководниот рак се враќа во Охридското езеро, тоа е позитивно. Додека кај што имам исто така снимено во Радожда, кај Еленкамен, во близина на Радожда, тоа е сладководната краба. Таа е стварно, буквално сега може да се најде под секој камен. Значи, буквално е толку размножена, што имам слушнато дека, немам лично видено, али имам слушнато дека и на места во Охрид, кај Канео и на Кео тука Охрид, може да се најде, дури излегува на копно. Значи, толку е размножена, така да ќе каже времето. На која длабочина се направени овие снимки? Снимките се од 1 метар до 2 метри. Значи се пак во плиткото? Да, во плиткото. Подалеку, мислам, немат и камењез дел. Тој поќе се криет под камењата, тука му е живот, и од тука напаѓат, барат храна, се заштитува тука. Така. А навистина ли во голема мера излегуваат и на копно, значи може да се... Значи, крабата најчесто излегува во зимскиот дел, зимскиот период, може да се најде на копно, а исто може да се види на видеото, кај што самата краба излегува во период сега кога бев пред околу 2 недели, така има, и излегува надвор, да. Да, значи нема проблем, имаат колонии на краби што излегуваат од вода, за да се изместат во друга вода и поминуваат долг пат, неколку километри, така да немаат проблем ради кислород или воопшто да излезат надвор од водата. Опасни ли се, штипкаат ли додека се плива? Да, може да се види на една снимка кај што имам 4 снимки во една ставено, дека две краби, значи со клештите се опасни, мора да се внимава, ако не се фати добро крабата, имат опасност да штипни, дури и крв да излези, така да треба да се прави најбезбеден начин да се фати краба се задните нозе. Значи доколку се фати задните нозе нема шанси таа никако да штипни.